Добро, ова е навистина прекрасна традиција, една од многуте традиции кои што веќе струмичени ги имат. Општина Струмица е покровител на целата организација, организацијата и носител е организација на жени како невладена организација. Денеска можем да кажем дека Струмица е тоа што е поради многу работи, но една од овие работи убави е токму и таа активност која што децата во суштина ја прават. Прекрасната креација која што секое детенце ја прави со крајна цел да биде продадено, а средствата собрани да се помогне на нивните другарчиња кои што немаат родители или имаат само еден родител или се од семејство со социјално загрозен статус, навистина пушта силна порака кон сите сегашни генерации, дека животот е многу едноставен и помошта помеѓу себе која што можеме да се ја пружиме, навистина е добро дојдена за секого. Во тоа име, јас како градоначалник сум овде присутен да го дадам примерот за спроведување на една ваква активност, а со она што се гледа веднаш позади мене преку вашите објективи, се гледа дека навистина учеството и интересот на граѓаните е огромен. Уште однапред, пред почетокот на самата акција која што денес постои по повод Лазарова сабота, можем да кажем дека акцијата ќе биде секако успешна. И оваа година, како и предходните 7 години, Организација на жени пред најголемиот христијански празник Великден, или поточно на Лазарова сабота, по седми пат ја организира хуманитарната акција од децата за децата. Целта на оваа акција е да се помогне на дечињата кои со еден родител или без родители, меѓутоа кои потекнуваат од социјално загрозени семејства. Заради тоа, децата во градинките и во основните училишта изработуваа ракотворби со великденски обележија. Истите денеска во Домот на армија на Струмица ќе бидат изложени на продажни штандови и од собраните средства ќе се купат прехранбени производи, средства за лична хигиена, кои што на најзагрозените дечиња ќе им бидат предадени пред великденските празници. Поточно во четврто ќе би сакали и тогаш и вие медиумите да присуствувате и на тој настав. Ви благодарам.